Внатрешните реформи и воената алијанса со акцент на јужното источното крило на НАТО во фокусот на разговорите на самитот на НАТО во Варшава кој започна утрово. Висока македонска делегација предводена од министерот за надворешни работи Никола Поповски и министерот за одбрана Зоран Јолевски се во Варшава и активно учествуваат на состануците на работните групи. Министерот за одбрана Зоран Јолевски денеска уствари повеќе билатерални средби со министрите за одбрана на земјите членки на алијансата, соопшти министерството за одбрана. Јолевски се сред сретнал со министрите за одбрана на Турција, Естонија, Италија и на Шведска, на кои им посочил дека Македонија го заслужи местото како полноправен член на НАТО. Со спроведените реформски зафати, учеството во мировните мисии предводени од Алиансата, потврдената интероперабилност со армиите на земите членки за време на НАТО војната вежба на Конда, како и фактот дека Македонија и НАТО ги споделуваат истите вредности и цели на глобално ниво, како мирот, демократијата и безбедноста. Ние јасно покажавме дека местото на Македонија Македонија е во НАТО порачал Јолевски. Тој им пренел на министрите дека високиот процент на поддршка кај македонските граѓани и целосната поддршка од политичките структури во земјата укажуваат дека Македонија останува посветена на интеграцијата во евроатлантските структури. Ние ќе продолжиме да работиме за да останеме подготвени за членство во НАТО. Ќе продолжиме да придонесуваме кон безбедноста на регионот и на Европа, а тоа го докажавме со начинот со кој се справивме со мигрантската криза. Ние сме сериозен и кредибилен партнер но мораме да го направиме и следниот чекор, односно да бидеме полноправен член на НАТО, рекол Јулевски. Министрите за одбрана истакнаа дека ја поддржуваат Македонија во незините аспирации да стане дел од алијансата, се додава во соопштението. На 1 јули кабинетот на председателот на Република Македонија Ѓорѓе Иванов информираше дека тој нема да учествува на самитот на НАТО поради игнорирање на меѓународното право пресудата на меѓународниот суд на правда во Хаг, геополитичките аспекти и безбедносните предизвици во регионот.